Изминативе денови, оваа недела е во нашето училиште и одбележувавме детската недела. Нашите ученици изработуваа најразлични работи и учествуваа во најразлични активности од кои што можеше многу да се научи. Во текот на оваа недела учевме за детските права и обврски, другарувавме и развивавме љубов кон животните. Научивме за добра и правична храна за сите, а меѓу другото за создавање на училишни градини. Со дебати и активности одбележан беше исто така и денот на учителот. Учевме колку е важно да го чуваме и сакаме нашето минато. Учевме за културното наследство на Република Македонија. Научивме дека е среќа да се дружат сите деца подеднакво. Игравме игри без граници за нашите наставници, исто така испраќавме писма до непознати другарчиња. Пеевме песни, споделувавме насмевки. А денес, на овој ден, имаме еден посебен настан за нашите најмили првачиња, со кои настан ќе бидат примени во детската организација. Нашето училиште покажа уште еднаш дека се грижи за сите ученици подеднакво во нашето училиште. А како најважно, сакам да споменам и една порака која ќе испреќам до сите ученици, дека учителот најмногу ве сака и секогаш од срце ви подарува рака. Stop.